откако дознав од медиумите дека дека има нешто што некоја медицинска сестра или друг медицински персонал таму нанело повреди на раците на детето, отидов на клиника за педиатрија, заедно со директорот за педиатрија дознав дека детето било дома, потоа отидов директно дома кај детето и навистина се увидува дека во раците на детето има повреди. Сега, од што се причинети тие, мора да се направи комисија и да се докаже ако има евентуално навистина нанесени повреди од медицински персонал, ја мислам дека одма треба да се преземаат мерки. Има законски норми, со директорот ќе инсистирам на него веднаш да преземе мерки. Не сме и не треба да се случи никогаш на ниеден пациент, а посебно да, на деца, да има недобро и, да речам, лошо однесување од медицинскиот персонал.